boom should hit you in just a few seconds. The supersonic boom should hit you in just a few seconds. Rikthehemi në studio, sigurisht me pjesën e dytë të emisionit Pro Sport, sonte këtu në televizionin Alsat dhe është koha për të ndruar sport nga futbolli do kalojmë në handball me skuadrën e Metalurgut që sigurisht po shënon rezultate impresionuese dhe për momentin është befasia më e këndshme jo në Maqedoni, në gjithë botën sportive të evropiane, pasi kuptohet flasim për handball, pasi shënon 4 fitore në 4 ndeshje në fazën e grupeve të Ligës së Shampionëve. Do kisha dashur të ndjekim një kontribut të kolegut Safet Ademi dhe më pas të rikthehemi në studio për të debatuar për këtë sukses historik të skuadrës së Metalurgut. Македонскиот ракометен шампион Металур ја продолжи фантастичната серија победи на средбите од Лигата на шампионите. Тие во саботата навечер во спортската сала Борис Трајковски во Скопје пред полни трибини го прегазија Сен Петерсбург со 32-19 и дојдоа до четвртиот последователен успех во групата. Откорот на рускиот тим траеше едва 20 на минути. За до крајот на пресметката, Металур континирано да ја зголеми предноста и да дојде до уште еден убедлив триумф. Како и на минатиот меч во Данска, одлична партија и овај пат имаше Вугринец, кој застана на 11 постигнати гола, Наумче Мојсовски постигна 5, додека Миркуловски и Манасков постигнаа по 4 гола. Ова огромна разлика, сепак, мора да му се препишува и на голманот Станич, кој имаше дури 11 одбрани. Шефот на стручниот штаб на Металур, Лино Червар, не го криеше задоволството по најновиот триумф на своите избраници со убедливи 13 гола разлика над составот на Санкт Петерсбург. Наравно да сум пресретен. Секако дека сум пресреќен. 4 средби, 4 победи, тоа беше сон пред почетокот на настапите, што сега стана реалност. Уште ништо не е готово, многу сме близу до реализација на желбата за пласман во топ 16 фазата. Во првото полувреме чувствувавме мал притисок, тоа се почувствува во нашата одбрана, која што не беше доволно цврста и агресивна. Сепак во вториот дел покажавме зошто претходно забележавме 3 победи. Играта што ја прикажавме во второто полувреме ми причини огромно задоволство и мило ми е што ги израдувавме нашите навивачи, кои повторно ни дадоа огромна поддршка. Не го велам ова од куртоазија, навивачите се прекрасни, ни дават љубов од се срце. Жалам што веќе не сум активен играч за да играм во ваква атмосфера пред околу 7000 луѓе. Дејан Манасков беше играч што блесна на почетокот од второто полувреме, кога всушност и беше направена убедливата позитива. Крилниот ракометар постигна 4 погодоци. Денеска одигравме надпревар со лошо прво полувреме во кој имавме доста грешки, поготово во одбраната. Меѓутоа во второто полувреме се консолидиравме и едноставно го прегазивме противникот. По овие 4 победи во исто толку средби, Металург ја почнува скоро едномесечната пауза се до 18 ноември, кога во петото коло во Скопје треба да допатува фаворитот број 1 во групата полски Кијелце. Атмосфера е бугур, палестер е плот, сигуришт кјо бен суксесет пра ндерлиден, njëra me tjetërën për të rikthyr tifozët. Vanço, të knaqur, folet në filim të emisionit me ecurin, kuptohet 4 fitore nga 4 ndeshje, por të knaqur edhe nga tifozeria, nga mbështetja në tribunë. Pa normal dhe ka sme zadovolni. E ushtetna se pokaže, deka vë Makedonija vërven sport proadja. Значи, дали се работи за футбол, за кошарка, за ракомет, народот е желен за спорт. Знаеме колку спорт има на телевизија, колку се гледа. А со самото доаѓање на тој врвен спорт во нашата држава не представува проблем на луѓето да исполнат. Ја мислам дека еве Санкт Петерсбург важеше за аутсайдер во група, па се бараше карта повеќе. Како ќе одиме, значи, нагоре и нагоре за следниот надпревар. Сигурно дека и сала со поголем капацитет ќе биде исполнета за последно место. Кога е врвно и кога се игра како што треба, се гледа дека и оваа сала е мала, исто како што и тебе во фудбалот да имаше стадион за поише гледачи против Хрватска ќе беше исполнет за последно место. Сигурно шојм диса моменте, диса сулме те сквадрës суај. Ванчо, витин е калуар, куптоат е комплетуат ат бефасин дуке у пласуар на месин е топ 16 екипе ве мата мира. Кад вит дукат се че тани јени афар сигуримит не джет тил, чка што дрешимит е екипи јуа, јени мата форце витин е калуар? Разликата е нормално е дека сме појаки. Сите сме во спортот и знаеме дека
за све треба нели време. Прво треба услови, треба време и ние сме нашава екипа на четврта година, 90% екипава е заедно. И нормално е дека тоа е добро. Тренерот е четврта година со нас, од минатата сезона до, за разлика од оваа е само еден играч променет, кој се виде дека е класа играч и дека многу лесно се вклопи во целиот наш систем. Малце време му требаше. Тоа што треба време и искуство, нели? Ние минатата година, пред две години, не се пласиравме во Лига Шампиони. Минатата година се пласиравме и на гостински терен имавме два нерешени резултати и еден пораз од еден гол разлика во последната секунда. Значи тоа е собирање искуство, нели? Научивме како треба за следнава сезона и оваа година во двата надпревари на гостински терен извојувавме две победи, кои може би и минатата година ние ќе ги остваревме тие победи, ни фалеа сегде по еден гол, но тоа е тоа што не се купува, нели, со пари, него треба време за све. Оваа година ја научивме лекцијата, домашниот терен остана како што беше и минатата година, нели, наш адут и со полна сала да играме против секого, но тие 4 бода од гости се, нели, многу големи. Кени, сигуришта е дугот се поритерен на ние сквадрот, на ние колективте, јас законшам спортив. Цели од Челси и сукцеси во тоа? А клучот е тоа што го кажав. Значи, ние имаме 10-12 репрезентативци. Имаме квалитетни засилувања од странство. Работиме еден ист систем четврта година со исти тренер. И кажав, значи, тоа е за мене број 1. Имаме добра група на играчи која е, го сака клубот, нели, сака да игра пред полна сала. Имаме борба фанатична на секој натпревар, значи даваме 100% од нас. Екипа сме која што ако малце се опушти, сме смешни, да кажам. Излегуваме во Данска и мислиме дека ќе биде лесно. Губиме 3 разлика на полувреме, влегуваме го собликувално и знаеме дека не сме ние, тие треба да се соземеме. Значи, екипата е наша која не е на тоа вистинско ниво, можеме да изгубиме од секого, можеме да победиме секого ако сме... Ашкин Бројтја, Адути Кресор, медијат на Данимарк, Паса Сајфиторе, потенцијен Бројтјен репортиерин Станич. Ма имаме, да. Да. Значи имаме маестрален напад, може би. Имаме мајстори, играме добар ракомет, но одбраната е таа која го излудува противникот кога игра против нас. Значи имаме стварно добра одбрана, имаме голем фонд на играчи кои играат во одбраната. Мука е да се прешутираат тие играчи или да се поминат еден на еден и кога ќе го направи тоа противникот, доаѓа до најтешкото искушение. Треба да му даде гол на нашиот голман. Ја брани таа топка голманот чист зицер и, значи, ние секогаш викаме да се ставиме на местото на нашиот противник, колку му е тешко. И треба таму да тренуваме, да бидеме на ниво и да знаеме дека на секој кој игра против нас му е доста тешко, само треба да бидеме ние прави и да победиме против секој. Додобање компарационте Шкурт Димовски ме сквадраме ти по шијојн над Куптимин и Плотов Фјалес Лиган е кампион ве. Са до дуот то пресим борче протопар ние клуб то футболит на групата Лига со кампионве. Па добро, се малку ќе ви исправам тука. Јас како фудбалер то ова лето го искусив. Значи Рената Филип II беше полна со Бате Борисов. Значи ни фалеше многу малку за дали да поминеме. Фласим пар група. Коло, да. Фласим пар фаза на групата. Па добро, како што каже Иванчо, значи треба време. Треба време, треба доколку носиш играч од странство да бидат квалитетни и да се вклопат. И само со работа може то и многу подобри, многу подобри услови од овие сега што ги имаме. Знам кту доја тави дуот ко? Есони ја дуот ко? Зардјан, сако дуот ќе јамето Лургу ошта, тој види река Луар на топ джаш. Мне ја кад вид прсари, на Јан Куштат, Јан Палестрат. Футболи? Футболи кërkon më shumë Kushtat. Çalon. Çalon, domethënë e teki Maneski që ishim shumë afër.
Në zdojrë për jemi ogrë, por faktikisht për jemi shumë qartë. Ne me, dhe më thonë, me ekipin e me Rapotniçkit para 5-6 viteve, pa kjo, dhe më thonë, mungon të një gol, apo më sarojnë Bardari, dhe më thonë, atëri mungon të një gol me Sparta Praga dhe të kualifikohet. Por sërë, për në mungon vetëm një gol. Bate Borisov, dhe më thonë, erdi këtu luiti një ndeshje 0-0. Ndoshta luiti po e sa ju dashtë. Luiti me një Bayern Munich që e fitoi, dhe më thonë, në teren vend. Këtu deshta të ndërlidhem, domethënë të kaluarën kemi qenë afër, jemi përballur me skuadra më të forta. Kemi ardhur në situatë të eliminohemi nga skuadra amatore. Është mentaliteti tani. Ballkanik. Shkëndija eliminohet nga Portadoni. Revancha është tani kur lirohemi ne jemi qesharak. Edhe në futboll pajtohet ne kur mobilizohemi, kur jemi të motivuar. U dëshmua edhe për kombëtaren e Maqedonisë, u fitoi Serbinë. Luajt i mirë dhe ndeshje tjera. Ka edhe Vardari ka luajtur një super ndeshje tem me Bate Borisovin, si që pan Bate Borisovi kush është për momentin. Por, për mendimin tim, një ekip, një skuadër, të futet në grupën e Ligës Kampioneve, duhet një plan program ose tem një afat disa viti. 5 apo 6 vite, si shta edhe Vanqoja, të janë një skuadër me 4 vite që luajnë bashkë. Por, kryesori që është njëtet financiare. Ta përmbajnë ekipin, që të sjellin lojtarë shumë cilësor. Por të sjellë lojtarë cilësor në Maqedoni, duhet edhe liga të jetë e fortë, ngritet, dhe nuk vinë lojtarë botërorë, apo them brazilianë, apo argentinë, të luajnë në këtë ligë tanë, e cilë është them vin, të drejtën. Vinë, por çfarë futbolistë është vinë? Vinë, atë të vinë lojtarë ligës 7-8, cilët ose vinë, mos të atë projë vinë, por herën të parë luajnë nga Brazili futbol në Maqedoni, dhe bëhen lojtarë më të mirë këtu tek neve. Por nëse ti ke ambicjet që të futesh në Ligën e Kampionit të mosh lojtar të cilët kushtojnë 1, 2 apo 3 milion euro. Pastaj gjithë skuadrat do kenë buxhet 2-3 milion. Kështu që të ngritet edhe niveli i futbollit. Pastaj pikpyetje a do futemi në Ligën e Kampioneve. Do thonë do shumë po. Kështu ne si e çojmë ditë raundi i parë, dyti, mi është kemi luajtur shumë mirë, por s'patëm fat. Ne iku fati. Vanço, shkurt, sa keni një uri? Kur pritni një skuadër nga Maqedonia të arrijë sukseset e handballit? Me të rëzbirë. Një skuadër, dhe me thoni, futbolit, kur mendoni ju se, dhe me thoni, përsa... A, za futbolski tim zvesh. Po, të arrijë të hyjë në grupet e Ligës Kampionit. Po, edhe, ka shas, Arden. Unë ima edhe në patë kojë gofatia, i kështë të falle që përto edhe në gol. Isu do se navrati ato është, go ka shas. Pre dve godinë një uspejme da se plasirame. Plani ни бега над преварите све за еден гол. Ако тоа се продолжеше што почна тоа што се гради работнички што го правеше во тоа време, све одеше на тоа и сите очекуваа дека за година две таа екипа би можела да игра. За мене и голем успех и таа УЕФА Евролига што ја играат да се влезе македонски представник камо ли Лига Шампиони. Они дојдоа до тоа последно скалило, кај што сегде нормално одиш, доаѓаш во една скала, другата година втора скала, па трета скала, они дојдоа два пати до тоа коло, значи се очекуваше за година две дека може би со подобра ждребка, а сега нели е изменет системот, имаат полесен пат овие екипи од овие простори да влегуваат. Значи ако све тоа продолжеше, можеше да имаме ние редовен учесник во Лига на Шампиони се. Но кај нас све почнува од нула, нели? Okay. Е потешко. Јеми на фунт од беседас на кога пиеста дуа дојд, дојд, шкурт си капитени Металургот. Доматон ја ни афер пресрети со сукцесите види да калуар. А е шивни та пак тен кад вид Металургот не габ мате. Дори да фудат на меси не катер со квадрат матен. А пото тет матнира. Па сега нели раста да петидите кај сите обични играчи. Многу сме јаки, дали кидеме до Final Four. Значи, ние треба да застанеме на земја, кажавме и прошла недела, затоа што е нели неблагодарно ништо да се прогнозира, да се повтори успехот од минатата година е резултат. Добар резултат, но веќе пошто сме близко до тоа, тоа ќе го трнеме на страна, би било огромен чекор наш да отидеме едно коло понатака, што значи во 8 во Европа, но тоа све неблагодарно за прогнозирање. Се влегува после во систем ждребка, каде што може некоја голема екипа да заврши трета во својата група, ние да бидеме втори и да имаме ждреб кој нема да не посака и да испаднеме одма, можеме да имаме и ждреб кој би не однел многу далеку и дај Боже до
Okej. Okay. Ju urojmë që të kaloni sa më shumë, sa më larg. Kemi përfunduar edhe me pjesën e dytë, do të kemi edhe një ndërprerje publicitare për të rikthyer me pjesën e fundit dhe sigurisht e tretë këtu në emisionin Pro Sport.